Во студиото на Здраво Македонио, по 9 часот се дружиме со Елвис Шакири, извршен директор на Институтот за истражување и анализа на политики Ромалитико, економскиот аналитичар Горан Николовски и пејачката Тамара Волчаска. Останете со нас до 11 часот. Токму така, слушнавте, гостите веќе ни се во студиото. Пржуваме со разговор, секако дека, знаете, во овој концепт имаме различни професии на една маса, утрински да позборуваме за сето оно кое што е актуелно, да видиме со што ќе ни се пофалат. Знаете, дека ги имаме и они изненадувачки прашања, кои што ќе им ги поставиме и дека, верувам, дека искрено ќе ни одговорат. Во овој дел од 9 часа сме заедно со колегата Роберт, па еве и официјално се го поздравам. Добро утро, Роберт. Добро утро. Благодарам, Ричо, поздравам тебе. Ете така да се видиме и да се ги поздравиме и гостите. Веднаш до мене, од мојата десна страна, Елвис Шакири, кој што е извршен директор на Институтот за истражување и анализа на политики и ромалитико. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Како сте ни ова утро? Дали имаше гужва во Собракиот? Лесно стигнате? Не, близко живеам во Карпош 2, така да многу брзо стигнав. Така, значи вие метежот не го почувствувате за тоа што речи си, сега веќе и кога училиштата работат и факултетите се, нема време кога нема гужва ни зградот. Така. Тамара Волчевска, естраден уметник. Добро утро, Тамара, за тебе. Добро утро, поздрав до сите гледачи на канал. Вело дека за уметниците често пати нели ве бие глас, дека утринските часови баш не ви се омилени. Да, но јас сум изгледа тие другите. А, така? Ја ги обожавам утрата искрено, особено сега додека се уште ни трае сонце, додека е се прекрасно, светло, има свежина и мислам дека треба да го искористиме максимално. Не стануваш во темница. Па, да, да. Тоа исто значи дека во однос на музиката повеќе ти одат утринските часови за создавање или тоа не, е сепак повеќе? Тоа е обратно. Тоа е обратно. Така да по целиот разговор можеме да заклучиме дека многу помалце се спие, многу поише се функционира. Но добре, не се жалиме. Така, ти благодарам многу и веднаш за до тебе ни е Горан Николовски, кој што е економски аналитичар. Добро утро, Горан. Добро утро, Вера. Добро утро. Ете, така со тебе ќе позборуваме за она кое што е актуелно, изминативе денови, односно и од вчера ни е актуелно прашањето околу буџетот и сето она кое што луѓето ги интересираат, особено брзите пари. Но тука се случуваат, Роберт, ке се согласи со мене, се случуваат најразлични измами за нашите граѓани, па токму затоа со тебе сакавме да позборуваме ете на таа тема кога станува збор за ете трговски измами, брзи пари, брзи кредити, она кое што граѓаните наведум им се чини лесно, нели, и брзо дека ќе си го решат проблемот, а всушност некој пат навлегуваат во уште поголем проблем. Има едно правило, не постои бесплатен ручек. Ова е добро кажа. Значи, навидум, све што е брзо пристапно и лесно пристапно, се плаѓа со многу висока цена. А најчесто, за жал, се заштедите на, па и на фамилиите и на семействата. Завршуваат во неповрат. Во светот живееме каде што секојдневно сме бомбардирани со нови информации, нови продукти, лесни пари, лесна заработувачка. На крајот на денот најбитно е да бидеме приземени и да знаеме дека не постои брзи пари. Брза заработувачка, лесен живот нема. Треба напорно да се работи, напорно да се учи и пред да се влезе во авантура со инвестиција во било каква брза заработувачка, треба да се испита најдетално што можеш, да видиш дали е тоа легално, реално, вистинско и каде завршуваат твоите пари на крајот. Како ете може да се види колку е тоа легално и реално? Каде може да се проверат и најчесто на еве да ги наречам оние пирамидални шеми, тие функционираат на типот на се додека има нови луѓе во таа организација, ќе има приливи. Значи не продаваат вистински продукт, не продаваат услуга, не продаваат ни знаење, ни ништо. Туку е едноставно на принципот самиот телефон ќе ти работи во позадина, ќе клика реклами или ќе гледаш видеа, а на сметка на тоа добиваш еден вид на награда, која што не е ни вистинска на сметка да ти стигнат. Значи, не се тоа жировни пари, каде што можеш да го следиш текот на парите, туку се тоа крипто, најчесто се криптовалути. И тоа функционира, како што кажа пред малку, се до моментот доколку секој дневно влегува нов во таа шема. Так. Практично
новиот што влегува во шемата го исплаќа предходниот кој што го донел. No. И на тој принцип функционира, затоа се вика пирамидална. Тој на врвот, додека го достигне максимумот негов замислен, ја функционира шемата и во еден момент тоа прекинува и све надоле се распаѓа како кула од карти. Проблемот е во овие ситуации каде што не можеш да го следиш текот на парите, и затоа се вика и конти шема, каде што потекнува зборот повеќе конта, повеќе сметки. Значи тоа се распрснува на илјадници мали сметки, најчесто се по 100, 200, 300, 500 долари, има и луѓе кои што дали по 50.000 долари. Многу повеќе, да. И не можеш да го најдеш трагот. Сега не викам дека најчесто на мета на овие измамници се постарите луѓе, има и такви помлади кои што слепо веруваат во брза заработувачка, немаат ништо попаметно да прават, да кликаат видеа, лайкови, каде што веруваат во брза исплата на парите. Најчесто тие првите кои што влегуваат во шемата, тие остваруваат некој профит, останатите губат све. И ова не е прв пат и се надевам дека некои од луѓето што влегле и што изгореле, ќе научат лекцијата дека не се влегува така слепо. За жал, мислам дека нема да без да провериш. Најчесто начин да провериш реалност и легитимитетот на компанијата кој што ги прави тие, е доколку има вебсайт, на вебсайтот треба да има баш на полнази, матични броеви, данашни броеви, жиросметки, да. Дозволи за регулација со криптопазар, дозволи за интернационално плаќање, значи се тоа едно баш треба да биде легално, да се седне на се... Се подистражи малце, да. Да, се истражи, да. Да седнеш, не е слепо да му веруваш на пријател во кафана, кој ќе ти каже, пушти 500 евра, за еден месец ќе ги имаш 1500, да. Тоа е... Сте биле доведени некојаш во таква ситуација, да имате понуда или нешто? Јас многу пати. Да, да. Да, а там вас ве најдобаш. Тоа кружи, тоа е актуелно. Ги привлекуваш работите кои што ги не сакаш. Така, мислам дека стане атрактивно, мислам ако не ние, сигурно дел од нашите пријатели веќе се вклучени. Значи постојат најразличен вид на пирамидални шеми. Так. И за жал, мислам дека поголем број на млади лица, како што кажавте, веќе се вклучуваат во такви мрежи, се со цел многу полесно да заработат. Бидејќи цело време нели сме пред монитори, пред телефони, пред смарт уреди, така да секој сака лесна и брза заработувачка. Или дополнителна, на некој начин? Па, мислам дека да, жалосно е што дел од лицата инвестираат големи пари за да им биде примарна заработувачка, наместо да ги инвестираат во отварање, може би, на некој собствен бизнес, тие ги даваат овие средства за поголема пирамидална шеми. Така да, јас знам пријатели кои што инвестираат дори по 50.000 евра, како што кажавте, се со цел само да влезат, а потоа работат, да речеме, дури 14-15 сати во текот на денот за да привлечат останати клиенти. Живееме во едно турбулентно време, каде што имаме скоро сите Инстаграм, социјални профили и такви работи, и луѓето наставно го гледаат начинот на тој екстравагантен живот, како да кажем, богати и познати, и сакаат да бидат дел од тоа. И гледаат дека, а практично тоа е све една добро осмислена, ајде да не речем филм, каде што млад дечко прави многу пари и покажува ламборджини и огромна кола, тоа е практично све изнаемено, тоа е сет. Едукација на населението од најрани, поготоа сега, како што кажав, све што ни е достапно, у наше време кога сме ние го растеравани, не имало ни интернет. И не сме ни биле свесни за измамите, не дека постојат од сега. Од секојаш постојат измамите, само сега се донесени ни на толку пристапно и достапно и за младите, што мора да има некоја едукација или превенција од вакви работи, некој да може да го контролира, поготоа Инстаграм, Фейсбук и останатите мрежи. Тоа е бомбардиран си од реклами за брзи пари, брза заработувачка, брз начин. Ја не викам дека ако имаш добра идеја, не можеш да направиш добри пари. Да. Ама не на ваков начин. Ама не на ваков начин. Да, да, да. Така. Добро, господин Елвис, вие неодамна бевте во Америка и во сите департамент се закитивте со една изворена награда. Зашто станува збор? Така. Значи да, минатата недела само што се вратив, бев во 10-дневна
посета на Соединети Американски држави во Вашингтон и во Њујорк. Ја добивме наградата за глобални двигатели од страна на државниот секретар на Соединетите Американски држави. Наградата ја добивме по номинација на амбасадата на САД во нашата држава. Така да таа награда, мислам, доделувањето на самата награда започна уште минатата година. Минатата година беше првата генерација на глобални двигатели. Оваа година е втора генерација. Практично, амбасадите на Соединетите Американски држави од целиот свет номинираат индивидуалци кои што имаат најразличен вид на постигнувања во делот на човекови права. Така да, овој пат заедно со мене беа индивидуалци од Гана, Боливија, од Непал, од Холандија и од Мексико. И јас бев исто, значи 6 мина. Така да го добивме ова признание. Навистина ни значи за нашата работа. Меѓутоа, исто така е поттик дека имаме сега уште многу поголема одговорност кон заедницата да направиме многу повеќе. Така. Има доста нели истражување, анализи на различни политики. Со Ромалитика имате доста многу активности. Така. Ние со Здраво Македонија канал ПТВ радове следиме во сето она кое што го работите за најразлични изложби, одбележување на значени денови. Колку еве сметате среќавајќи се еве таму додека бевте на посета со ваши колеги од другите држави, колку се уште владае тој расизам во светот? Так, за жал, мислам, во Соединетите Американски држави нели имаат една лоша историја во делот со расизам, особено кон афроамериканците. Така да, ние во неделата бевме во посета на еден музеј, кој што практично, мислам, бевме дури 4 сати, а може комотно да се потроши некаде околу 8 сати, значи на 4 спрата беше, ја прикажува целата историја на афроамериканците во Америка. Значи, од моментот нели на робство, па се до изборот на Барак Обама. Како нели председател кој што е афроамериканец. Меѓутоа, кога го ставаме во компарација со ромската заедница, бидејќи целиот тој период, додека бев таму, од тоа што можев да видам, некако го пресликував со нашата заедница во нашата држава. Тоа сакам да прашам. Так, компарација со нашата заедница. За жал, мислам дека отприлика имаме слична историја со афроамериканците, затоа што нашата заедница исто била дел од робството во историјата во Романија. Сме биле дел исто така и од Холокаустот за време на Втората светска војна, како заедница. Значи, има од половина до 1 милион роми кои што били убиени за време на Втората светска војна. Меѓутоа, од европско ниво, ако збориме за нашата држава, за жал, од осамостојувањето, состојбата на ромската заедница се уште не е променета. Меѓутоа, има некој мал прогрес во делот на образование, меѓутоа, за жал, состојбата е се уште непроменлива. Порастот на говор на омраза, дискриминација постојано расте. Тоа сега зборувате за кај нас? Да, зборувам сега за кај нас. За жал, се уште расте. Ние се уште сме во ситуација каде што имаме содржини во учебници со дискриминаторски контент кон ромската заедница, значи зборуваме за образование таму каде што нели ги почнуваме нашите почетоци и всушност ги градиме, се градиме ние како личности. Институции каде што би требале да се апелира на соживот, дефинитивно, на емпатија. Дефинитивно. Мислам, генерално во нашата држава сме толку етнички поделени, значи ние гледаме постојано практично паралелки одвоени поради јазична основа или било како, немаме никакви активности кои што
не поврзуваат едни со други, особено кога зборуваме за ромската заедница. Значи, без разлика, ние каде посетуваме настава, бидејќи немаме наставен јазик на наш јазик. Да. Одиме на настава или, или во македонски, или во албански, или во турски паралелки. Меѓутоа, стигмата и дискриминацијата во основните училишта е навистина висока, не само од, од соучениците, туку и од, за жал и од страна на наставниците. Наставниците практично или треба бидат педагози и да може да ги решаваат нели, ваквите прашања, меѓутоа, за жал, ние сме сведоци и на, и, на ситуации каде што самите наставници нели, ги дискриминираат лицата припадници на, на румската заедница. Така, меѓутоа кога станува збор за песната, мислам дека сте тука неприкосновени, дека сите, мислам, се велича. Да. Да. Видете, да, точно е, јас би рекол дека може би е така профилирана заедницата дека ние сме познати само по музиката, што не е, не е, мислам, така, да, да, не, мислам, имаме, имаме култура и традиција на музика, меѓутоа мислам дека имаме исто така и други позитивни страни, исто како и сите граѓани во државата. Како и секој народ, да, се разбира. Меѓутоа, за жал, да, позитивната страна секогаш профилирана во јавноста е дека сме познати само по музиката, а негативната страна е дека сме мрзлеливи да работиме, дека стоиме на семафори, поради она питање, така да може да се види. Меѓутоа, длабоко е вкоренето, значи дискриминацијата е длабоко вкоренето кон нашите. Да, треба многу да се работи, кога веќе ја спомнавте музиката, тука Верче ги спомни наградите. Тамара, како е со, како стоиме со, со музиката, со наградите? Она што стоиме. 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 Стоиме, да. Она што е најново кај тебе, ќе подсетиме. Да, најново кај мене настапот на Макфест. Да. Поминавме преубаво, настапува во дебитантската вечер. Да. За почеток, зедов пласман и во ревјалната вечер, заедно со нашите познати реномирани музички имиња, кои што настапија. Задоволството е големо. Мораме да признаеме дека Маквест е движечкиот, па може би единствен од тие размери тип, фестивал, да, кој што е тука кај нас и поготово за младат артист е преку потребно да не, не да се докажеш на таа сцена, туку да, го, да, да си го земеш тоа чувство. Затоа што фестивалскиот настап, за разлика од сите тие живи настапи и свирки кои што ги имаме секојдневно, е преголема разликата. Излегуваш на сцена, спремна, дотерана, се останато, и представуваш своја песна. Кај мене беше многу голем моментот, поради тоа што и музиката и текстот се мои. Јас ги напишав, аранжманот ми го правеше Јордан Манов. И песната ми носеше, мислам, ми носи некои предлабоки чувства и моменти од мојот живот, од мојата секојдневие, напишана е уште пред 3 години. Значи автобиографска? Да, да. И така, чувството за прв пат да, да ја представиш пред народ, а знаеш дека си за прв пат на фестивал и дека сето тоа треба да изгледа добро, да, да се слуша добро, да звучи. Така, тремата не постоеше, туку постоеше одговорноста и длабоката емоција која што знаев дека, знаев дека ќе си ја дадам, пошто беше неминовно, но да пробам да, да се совземам и да се исконтролирам во сето тоа што правам. Означени ли се ете фестивалите, зашто толку ме е значено за еден млад уметник, естраден, кој што допрва треба да се запознава со сцената и со луѓето, да настапувате на, на фестивали? Што иако, да, ти не си нова сега на кај нас на естрадата, луѓето знаат, да. Да, да, но чувството, фестивалското чувство дека настапуваш со своја песна и ја представуваш истата за прв пат, во живо пред полна сала, со емитување на телевизија, со представување пред народот и целиот тој пиар кој што Макфест, тоест организацијата на Макфест си го прави, е од големо значење и истовремено настапуваш на истата сцена со некој кој што направил многу повеќе од тебе. И така, тоа се имиња кои што направиле песни и хитови за нашата музичка сцена, кои што знаеме дека ќе останат. Иако, спор, иако според мене, моменталните стандарди на фестивалски песни не би се согласила дека би требало да е тоа-тоа. Според мене фестивалска песна е фестивалска песна.
знаеме дека имаме за се време во нашата кариера и за летни хитови, да, за трапови, за сите тие нови некои модерни стилови на, на музика кои што, нели, трендот си ги налага. Јас со тоа се слагам, но за еден фестивал мислам дека треба да е фестивалско. Длабоко, мокино, широко и песна за, за секого. Така. Има ли нов спот за песната која што? Да, се разбира. Представи на Макфест? Да, сигурно, така? Да. Да. Сигурно, сигурно. Па ми сама по биографска и тенк. Се планира ли се снима? Да, се се планира да се сними следна недела. Имаме закажено снимање. Чекав малце да спласнат сите емоции, нормално, да, да помине се до тоа. Уште се опоравуваме од чувството, предпоставувам. И поради тоа сваќаш дека било нешто големо за тебе. И така да нека спласне се и после излегуваме со видеозапис секако. Така, како е со работката, ете, бидејќи имаше можност, барем во Макфест, да се видиш со, како што кажа, големи имиња од нашата естрада. Како ти е, да речеме, се, дали се приемчени према вас, кои што сте... Па некој мора да ги настави вече сега, да. Да, не, не би рекла, не би рекла дека некој надмено нешто тука зборува или се однесува. Немавме многу големи... Многу време за дружба? Така, многу време за дружба, поради тоа што веднаш после Макфест, по завршувањето на Макфест, дел од нив има настап во еден локал, так, дел од нив има во друг локал, ага, и така бевме малци измешани, но не би можела се пожалам, имавме поддршка и од медиумите, иако после првата, поточно после дебитанската вечер, им се налутив и гласно им кажав, дека можеле да кажат збор два, во позитивен правец, затоа што се поставува прашање дали дебитанската вечер воопшто била на нивото на Макфест. Так. И апсолутно не зборував за себе, но зборував за луѓе и млади артисти кои што за нив тоа беше прво зачекорување на сцена со своја песна и мислам дека ако сакаме да ја негуваме македонската музика и ако сакаме да имаме нови луѓе на сцената, ворете критиката, но некогаш па дајте малце за нашето да си дадеме нешто. Некој... И позитивно треба да се каже, да, за елан да се даде. Да, да, но убава, во, во, нели, на крајот од денот се беше прекрасно искуство и да, убава соработка и дружба. Па и сите имиња кои што ги имаме на естрадата, сите биле учесници некој пат, да, во младите свои денови, да, почетал се биле, да, дел од Макфест и другите точно фестивали. Точно. Так. Гуран, зборувавме за она дека може да се изгубат многу пари, но освен тоа, кои се други ризици постојат од, ете, кога сакаме да земеме некои брзи пари? Некаков финансиска. Добро, да реко. Брзите кредити, мислите за во Македонија кој што се, тоа е... Ризици кои што да речеме. Ризикот, околу давање е... податоци, нели, околу таквите работи. Посебно околу податоците. Постои тип на измама кај нас што се практикуваше, се мислам дека се почна да се регулира тоа со тие брзите кредити. Проблем беше што не ти беше потребно физичко присуство при подигање на средствата, туку директно ти биде исплатени на жиросметка. Значи практично можам да земам твојата лична карта, да буквално твојата лична карта да аплицирам за брз кредит до 5000 евра и ти да го платиш и да, а, не, да не знаеш. Тоа беше мал голем пропуст во регулацијата за тие, да, брзи кредити. Ајде да не зборуваме за Македонија конкретно, туку за глобално, глобалните измими какви може, а ние не сме ништо поразлични. Секој ден не жртвиме во Македонија за тие работи. Најчесто се кажува као фишинг, каде што преку електронска порака, доколку не си доволно свесен што отвараш. А ловање, значи, така? Па, така го кажува. Да, да. Ловање, фишинг. Со програмска, софтверска алатка ти ја навлегува во компјутерот и буквално ти ја превзема целата контрола на компјутерот. Сите ги црпи сите информации? Не, све. Сите лозинки, види, во најдобар случај е да ти ги краде податоците. А тоа е во најдобар случај? Во најдобар случај. А замисли, ако имаш на компјутерот зачувани клучеви за криптовалути или зачувани сметки банкарски. Што практично ти влегува во систем, имаш две опции. Но тоа ја по-старски ништо не зачувам. Имаш две опции. Едната опција е... едната опција ќе замешиш без пари на сметка, да, а другата опција ќе ти ги блокира сите податоци на компјутерот и ќе ти бара откуп. И тоа имавме и случај со нас во државна компанија, мислам дека у Мепсо ли беше нешто така. Мислам, да.
Да, да, баш од, не, од несовестно работење. Тоа пак ќе кажам, несовестно работење. Ти стигнува мејл, светкав, си добил на лотарија, там кликаш, толку. Толку е. Па има, имаше, имаше дури, дури во Македонија, мислам, предено 25-30 години. Па и сега брзо имаше нешто, не, ова, да, ова е, доколку ви стигне... Она шемата со принцот од Нигерија, ако знаете. За наследство, каде што ви стигаат... Да, да, точно. Има човек од Македонија кој што наседнал, ама длабоко наседнал на таа шема и отишал во Африка. На вистина? Да, да. Ма сега тоа да повираш, на вистина треба, не знам сега... И, да, да... и отите во Африка? Да. И го киднапиран беше. Откуп платја? Ова ви кажувам околу 99-98-2000, така баш тој период не. Ја почнав со оваа работа да работам од 2004-та, практично 21 година, со секојдневни измами сум. Значи, од лажирање на финансиски состојби на компанији, до лажни кредити, лажни бонитети на компанији, лажен назив. Значи, порано имавме онај Swift плаќање, кога так, да, мораше да го има банката Swift. Кога внесуваш Swift кодот, мора да го појави истото име на, на фактурата која што стои, која што добиваш. Ама има дали необука или несовесно работење банкар, најчесто тоа порано беше, даваш фактурата на шалтер, ти ја плаќаат. Една буква е различна од името на кој што треба да платиш. Баш имав и пријател, и ми вика, му се јавам, вика на италијанецот, вика, брат, ти ги пуштив парите, да знаеш, от фактурава са бајда што ми ја прати. Која фактура не сум туриш? Тоа е буквално влегување во мејлот и кај македонската компанија, и кај италијанската. Правење истата фактура, со истото лого, една буква во називот смената, и он ги пуштив парите. Толку, 10.000 долари и отидава. Не, не можеш да ги повратиш. Нема назад, не можеш да ги да. Не можеш да ги вратиш. Преку Swift, преку банкарско платење, не можеш. Е, сега постои опција да тоа направиш диспют, да го расшириш, ама при, чиме на Swift поминато рачно од човек, не можеш. Во Македонија ние се уште не. И тоа нема, тоа се изгубени пари, нема, тоа толку, нема никакво повредување. Толку се. Нема никаква повреда, не може да се направи ништо. Онлайн плаќање кое праќаш со Visa, Master, Amex, Discover, платежните картички, во Америка имаш право до 60 дена да направиш диспют. Дека е онлайн плаќање, ако не е картичката заштитена со на SMS код или PIN код, токен. Точно ти стигне како. Таму имаш право да 60 дена да, да ги замрзнеш парите, да ти ги вратат. И американците го користат таа можност за и они да прават измами. Реално прават измами, купуваат, викат не ми стигна, врати ми ги парите назад. Ај многу често. Да, тоа сакав да те прашам, сигурно има и околу тоа се прават тубари некои. Трговците, изваби, да кажем, трговците не може да се заштитат, зашто ти го гледаш по тракинг број дека е стигната пратката, он ти вика не е стигната и тука влегуваш во дебата, каде што платежниве картички секој застануваат на страна на, на купувачите. И они ти ги блокираат парите, ти после докажуваја се. А најчести се измамите, како што кажав, мала премутација во називот на компанијата. И баш се скоро имавме на работа таква ситуација каде што фактурата беше на 10.000 долари. И ми се уват Горан, вика, дај проверија компанијата која е. Нереално, вика, пониска цена ни даваат за прехранбени продукти, шекерна ретка беше нешто. Кондиторски производи. И викам, колко е практично, знаеш, колко е цена? Викам, поведе 4 пати поевтено. Дај да ја провериме, ја имам пристап до светска база на финансиски податоци. Таа компанија, тој назив, не е во Малезија, е во Кина. А истата е веб страната, иста називот, и кој ќе загледаш пубаво, едно и не е и, тога и ја. И вика, среќаш не ги пуштевме парите, инако пуштиш пари. Толку е? Да, да. Пазете се, луѓе. Абидас и Абидас не е исто. Да. Ви стигнали ли вакви некои пораки и мейлови? Абидас, да. Па имаше пошта пред неколку месеци. Как е вираш, дека мене ме одбрало, па ми пратил мейл и ми добивам пари. Како? Може господ. Пошта имаше ке нас, баш таква фишинг кампања, која што ќе кажем, која што ги собира податоците од граѓаните. Е сега, никој постари години
ќе падне на таа, да, на таа замка. Да. Значи, тоа е толку слично е поста точка. Е, како може тогаш да се заштитиме? Е, па треба да видиш трезен и да го гледаш. Значи, не е www.posta.mk. Да провери се. Туку се треба да проверуваш. Малку изменета. И не е, како да ти кажам, аматирски е направено. Линкот кој што го отвориш е аматирски направен. Зашто тоа е со таа цел направен. Веднаш да ги направи, да, да, да. Значи не трошат ни ресурси, ни време, ни пари, так, за да ја направат да изгледа по, по реална измамата, влегуваш, по, сега беше од поштата, колко беше, пред месец-два? Да, да, скоро. Секој дневно сме бомбардирани, мене цел време ми стигнуваат, внимание, имаме лажни пораки од прокреди, од Стопанска. Да, и мене ми пристигнало имаш, тоа. Значи, цело време има и треба да се пазиме, да не, поготово на онлайн податоци од лична карта, од пасеш, од трансакцијска сметка, никога не следва да се оставаат. Значи, тоа и да го оставаш, треба да биде на сајт кој што ти е познат и да е во позадина некоја банка. Значи, не смеш ти да пуштиш, да, сериозно, пари, да, да пуштиш пари на некој вебсайт и толку. И толку. Па, практично толку, да. Тоа е тоа, да. Не можеш да ги повратиш пари. Така е. Значи, начинно да се заштитиш, едноставно, наистина, како што велиш, да се биде сконцентриран, трезвен, да се, да се најде начин да се проверат ете ова податоци, за да не дојде до измама. Помеѓу граѓаните треба да бидеш отворен и да, да го согледнеш ризикот во, во старт. Помеѓу компаниите има многу механизми каде што се заштитуваме. За жал, во Македонија се уште не е тоа ниво толку високо изразено како што е во Западна Европа и во светот, каде што при секоја трансакција ти помеѓу компанија си правиш анализа на компанијата, си најмуваш овластена агенција, так, и кажеш таа и таа компанија од, не знам, Конго, сакам да ми ја провериш дали е вистинска. Ти одиш на сајм, купуваш градежни машини или било што, или купуваш, продаваш верпор материјали, да, и ти доаѓа некој и ти вика, слушај, јас ќе ти купам 100.000 парчиња од текстилна фабрика во Македонија. Ти произведуваш текстил, овој во Централна Америка купува или препродава, се едно. Ти пушта капар 10.000 долари, ти му правиш 100.000 долари вредност роба, и вика, ти ги пуштам само нека се качат на брод. Ти, да, ти 10.000 долари ти дал. Робата ќе стигне. Робата ќе стигне. Ти си веќе во загуба. Да. Ти имаш, да, 10%. Да. Може и таа фирма да не постои воопшто. Така е. Ти благодарам многу. Тука за момент ќе направиме на кратка пауза со нашите гости и да погледнеме малку реклами и се враќаме во студија повторно.